Децата на улица и понатаму остануваат нерешлив проблем на државата. Според извештајот на Народниот правобранител, најголем дел од овие деца се евидентирани во Скопје и Прилеп. Секој ден во центарот на Прилеп, овие деца може да се видат како питачат по кафолинијата или пак на плоштадот. Од центарот за социјална работа вела дека станувало збор за класична злоупотреба на децата од страна на нивните родители. Значи кога излегуваме на терен веќе нас не препознаваат како случајни се од центарот и знаат веќе од своите родители. Тие им е кажано и во моментот тие, уште кога ќе не видат, почнуваат да бегат и го напуштаат местото на питачење. Сепак, до сега само неколку пати во Прилеп било привремено одземено родителското право. Тоа се уште било најнепопуларната мерка, бидејќи се создавале големи трауми кај децата. Целта на одземањето на децата од нивните биолошки семејства, од биолошките родители, е сузбивање на ова обштествено негативна појава. А нивното одземање не е трајно, бидејќи Центарот за социјална работа како старателски орган работи на јакнење на родителските капацитети и се со цел повторно враќање во биолошкото семејство. Прилеп беше еден од ретките градови каде беше отворен центар за деца на улица, но потоа тој беше затворен. Сега повторно се актуализира потребата од една ваква установа. Ни става за потреба повторно да актуализираме, може би и дневна потреба од собирање на деца кои, иако во овој момент нема кај да ги носиме, арнова, можеме заедно со нивните родители да обавиме одредени разговори, да му укажиме на тежината на проблемот со кој се соочуваат и тие и ние во оваа работа. Од невладината Рома СОС вела дека питачењето е последица на сиромаштијата која владае во Македонија. Ова не се деца на улица, ова се деца на сиромаштијата. А тоа што се деца на сиромаштијата не е нивни проблем, туку е нивно наследство. Државата мора да преземе мерки за извлекување на семејствата од сиромаштијата и социјалната исклученост. Според експертите, доколку нема поголеми системски обштествени промени кај нас и поголема координација помеѓу институциите, овие дечиња и понатаму ќе бидат секојдневна слика на нашите улици.